2016 година за Здружението на комунални инспектори на Република Македонија успешно сработена. Претседателот на Здружението Гоце Георгиев вели дека главен акцент е дадено на законските измени на Законот од комуналните дејности, како и Законот за јавна чистота и Законот за зеленило. Во 2016 година имавме доста плодна соработка со колегите комунални инспектори од другите општини. Така на состаноците одржани во различни градови во Македонија, како во општина Чашка, во Струмица, во Делчево, во Скопје, обично се расправа, се дискутираше за измените, законските измени кои ја покриваат сферата на комуналните дејности. Овде беше, го обработуваме Законот за јавна чистота, потоа Законот за комунални дејности, Законот за гробишта и погребални услуги, Законот за инспекциски надзор и најинтересно беше околу донесениот новиот Закон за зеленило, каде ние како комунални инспектори имаме 100% наша надлежност и претежно колегите највеќе се задржаа на овој закон и имавме најплодна дискусија во досегашните состаноци баш по овој закон. Во наредната 2017 година Здружението на комунални инспектори на Република Македонија се надева дека граѓаните ќе ги почитуваат законските норми поврзани со комуналните дејности, а градовите ќе се ослободат од дивите депонии. Продолжуваме согласно нашата позитивна законска регулатива, согласно Законот за комунални дејности, се надеваме дека наредната 2017 година ние како инспекциска служба ќе имаме помалку работа, ќе имаме почисти градови, почисти населени места, се со цел да имаме здрава животна средина. Инаку, Здружението на комунални инспектори на Република Македонија оваа година поднесе и барање за бенефициран стаж на инспекторите, но истото е во процедура.